Здружението на мали производители на жестоки алкохолни пијалаци ЖТ од Кавадарци вчера во Винскиот музеј одржа работен консултативен состанок со производители и нивни претставници од повеќе региони во Македонија, каде се произведува грозје, односно ракија, и тоа Скопје, Куманово, Охрид, Малешевијата, Гевгелиско, Неготинско, во Тиквешијата. На оваа средба беше формиран и управен одбор во кој влегоа претставници на сите региони каде што е застапено производството на жестоки алкохолни пијалаци и самото окрупнување на ова здружение дава всушност и поголем легитимитет и компетентност во застапување за остварување на правата на здружението и неговите цели. На оваа средба во Кавадарци се разговараше и за можностите за регистрација на малите производители на жестоки пијалаци и нивните размислувања и ставови во врска со оваа проблематика. За наредниот месец е договорено да се расправа за оваа проблематика, а на оваа средба се очекува да бидат поканети и претставници на Царината, Управата за јавни приходи, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и други субјекти. Ова е со цел да се добијат повеќе информации и мислења за олеснување и подобрување на законската регулатива за оваа проблематика во Македонија, каде што Здружението ЖТ, кој заедно со производителите на жестоки алкохолни пијалаци ќе си го најдат своето место. Бензинска пумпа ДМД Оил.